Сеопшт празник на нашата епархија, ден кој се празнува како патрон на соборниот храм Свети Кирил и Методиј. Треба да се гордееме на делото на нашите великани, но и достојно да ги почитуваме, со огромна одговорност на она што го направиле за нас. Ова го истакна митрополитот Тетовско-Гостиварски господин Јосиф на денешната богослужба пред присутните верници. Тие ни ја дадоа писменоста, ни ја втемелија културата, уметноста, книжевноста, јазикот и така натаму. Заради нивното дело, проповедта на светиот апостол Павле на христијанството по овие простори доби на сила и се утврди. Тие се важни затоа што беа и останаа непоколебливи сведоци на Христа воскреснатиот. Сведоци кои со својот живот докажаа како треба да се живее верата и вредностите на таа вера. Денешната богослужба беше во сослужение на митрополитот Брегалнички Иларион, како и Кумановско-Осоговски Јосиф. Светите Кирил и Методиј родом се од Солун, потекнуваат од угледно богато семејство. Постариот Методиј како офицер поминал 10 години меѓу македонските словени, но потоа се оддал на монашкиот живот, каде подоцна му се придружил и неговиот помал брат Кирил.